Каков е квалитетот на театарот и какви представи успеваат да подготват во текот на таа една година театарските куќи во земјава? Па јас сум многу пријатно изненаден што сите театри скоро се зафаќаат со разновиден репертоар. Има и од тешка класика, комедии, така урбани драмски текстови. Не е тоа лесно, на пример, Арсеник и стари тантели да се постави, тоа е доста сложена материја. Па ете, од Николај Ердман по Самоубиец, што е правена представата „Животот е прекрасен“. Вилијам Шекспир, по мотиви на Вилијам Шекспир имаме представа која се вика од Григориј Горин, „Кралски игри“ се вика. Па имаме современи македонски текстови, имаме и дури еден од веќе починат наш врвен драмски писател, кој е прилепчанец, Коле Чашуле, „Суд“, неговиот текст е поставен, што е, тој е и од постарата генерација, мислам, после Илјовски, Чернодрински, Илјовски и овие што се Ристо Крле, постарите, тој е одма после нив, после војната се пројавува како драмски писател. Така да мислам дека театрите со овие подновувања на ансамблите што ги направија, се фатени во силна подготовка со тешки и класични драмски текстови.